Колега Коциќ, еве, и со вашава реплика докажавте дека како власт се служите само со класични закани, со кривични пријави, со заплашувања и така натаму. Дали јас имам храброст или не, тоа јас го знам. Што сум родила, имам две деца дома, немам понатаму што да раѓам. А по однос на тоа дали мене не ми е срам каде и како да влегувам, јас ќе ве запрашам, колега Коциќ, дали вас не ви е срам кога влегувате во ова реновирано парламентарно здание? Дали не ви е срам кога влегувате во реновираните министерски згради? Дали тогаш немате срам па да се запрашате дека задолжувањата кои што ете ги правело ВМРО-ДПМНЕ, барем имаат некаков траг, се гледа? Вашите задолжувања никаде не се гледаат, ќе останат овде запишани во хартија. И еве, ако речеме дека не биле добри задолжувањата, нели вие сте подобри? Вие бетер не задолживте, а ништо не гледаме дека се гради. Тоа е таа разлика. А кривични пријави, кога ќе нема да бидете на власт, тогаш ќе се расправаме со нив. Благодарам.